загинало за Македонија од памти век. Од војните со Елада, Персија, Рим, Византија, загинело во востанијата, Кресненско, Разловечко и Лимљанско, во Првата и Втората Балканска војна, во Првата и Втората Светска војна. Загинеше и во 2001-та. 70 загинати и околу 400 ранети. Голем број повредени и травматизирани припадници на безбедносните сили на Република Македонија. За нив и нивните права се бори Сдруженијето Достоинство. Дайте го својот подпис во подрачните единици на Министерството за правда и местните канцеларији. Дайте го својот подпис за достоинство, за оние кои ги бранеа и вашите домови и вашите деца, за оние